Условите се лоши за нас, за пациентите уште полоши. Животите на оние кои се хоспитализирани на Институтот за белодробни заболувања и туберкулоза висат на конец. Немаме доволно кислородни боци. Вака, за Алфа сведочи, вработена во институтот, која поради страв да не го загуби своето работно место, зборува анонимно. Идентитетот е познат на редакцијата на Алфа. Откако институтот е претворен во ковид центар, вработените кубурат со заштитна опрема. Еден скафандар носеле и по неколку дена. Оделот кај што лежат пациенти, влегуваме преку ходници, преку зелена, преку црвена, пак влегуваме во зелена. Хигиената ни е на нула. Овие што ни се заштитните опреми ги штедиме, бидејќи се ни викаат нема доволно, нема вака, нема така. Апарати за кислород имаме многу малку, а пациенти има повеќе на кои што ќе им треба. Во моментов во ковид центарот во Институтот за белодробни заболувања и туберкулоза хоспитализирани се 30 на пациенти. Се плашиме за себе прво и за домашните што ги имаме со хронични болни дома. Имаме само 10 концентратори, а тие се апарати за кислород, друго ништо немаме, кои што пуштаат само по 5 литри воздух, а нив им треба по 16. И на клиниката за неврологија Врие, доктор Арбен Таравари алармира дека здравствените власти немаат никаква стратегија за организирање на распоредот на ковид центрите. Комисијата за заразни болести и министерот за жал немаат стратегија. Значи не знаат што, кога, што ќе направат, тие донесуваат одлуки преку ноќ. Утре очекувам кардиологија да го каже и задутре да каже неврохирургија дека ќе бидат ковид центри. Ова се работи кои што и луд во оваа време не може да ги разбере. На удар не се само овие две клиники. Хаотично и во детската болница Козле, која исто така е ковид центар. Неодамна педиатрите алармираа за мобинг врз нив и за лошите услови за работа.